На 25 декември 2010 година полицијата изврши упад во А1 телевизија, едно од најгледаните медиуми во државата. А1 телевизија имаше значајна улога во промоција на заштита на човековите права, како и за разрешување на конфликти, особено во 2001 година. Таа ја одигра значајна улога и за изборните процеси да бидат фер и демократски. И ова е уште една прилика да повикам до сите граѓани на Република Македонија. Информациите кои што доаѓаат од А1 телевизија и вестниците Време, Шпиц и КОХРЕ да ги земаат со сериозна резерва. По повеќе од 18 години, најстарата приватна телевизија престана да емитува програма на 30 јули 2011 година поради решението на АЕК на која се повикува по член 62, став 1, алинеја 4 од Законот за радиодифузна дејност, бидејќи компанијата А1 телевизија ДОЕ Скопје има отворена стечена постапка. Познато е дека А1 се затвори заради конфликтот на тогашната власт на Груевски со уредувачката политика на телевизијата. Али главното, најтешкото што ми паѓало, ја кај шо шетав, таму мислам дека минимум скоро половина од затворениците низ прозори може да ме видат. Една од прозорите таму беше Емел, ќерка ми. 28 месеци. Ни еднаш, додека шетав, не можев да ја видам. Во исто време, 28 месеци, по 30 дена рачунајте ги. Секој пат прецизно тие правеа да ја не видам да зборам со ќерка ми. Сите думите може да си додават, да си подават. Ќе одев, кој ќе дојдеше посета. Ја излегувам, сите си оде негде 8 затвореника и од другата страна на таа еден плексиглас имаше, тие посетата се. Мене ќе ме земе 20 полицајци, позади седат, и жена ми или ќерка ми. Секој збор што го збори, прво гледат, прво атмосфера ствара, прво психоза ствара. За да не... Кој ќе излезе во четња, тогаш еден момент и тоа се тешко да се качи на тие прозорите. И ќе користеше, жената знае дека чекаме посета, Емел доаѓаше кај мене, кај Емел, кај Иба, кај братја, доаѓаше, кој ќе доаѓаше жената, од Сабајле, цел ден, чекаше ред. Требаше мене да ме посети, требаше брато да го посети, требаше ќерка да се посети. И кој ќе излегува, ќе че, Емел, вие не знаете само тој поздрав, то беше експлозија кај ни на гнев. Зашто ја успам да... Па ја се радував бе луѓе на судењата. Се радував затоа што таму можев да ја видам. Таму можевме да се загрлиме. 7 години по упадот на полицијата, Велија Рамковски влезе во некогашните простории на А1.
Рамковски, по потресното сведоштво на панелот «Жртви на режимот, сведоштва и слики», порачува. Прво што реагира на една соговор, во мислата, правда и неправда, ако нашите случаи, нашата патни, нашата жртва, е извънредна можност, чак на институциите, дека е правда. Значи, е, тие сакат ка избирачите, се согласувам мене. Па еве ти момент. Покажете дека имате чувство за правда. Во дадените можности, ама овде е нула, не е 10 или 15, е нула. Повелете да народот види. Народ, нема некој што ајде не бара. Правдата си ја бара, нивна беше. Не ме затворија само мене, фамилијата и најблиските соработници. Им ја затворија на народот и ајде. Па еве ви ме, Господо, одите на избори. Па еве ти, направите нешто за правдата. Народот го гледа, нивните гласачи гледат. Нивните бирачи, зошто да не? Е правда, нешто што, нешто не е стварна предпоставеност. Ствар кај секој човек постои тоа, дека е направена неправда. Што останува да се исправи таа неправда, да стане правда? Цивил ја организираше панел дискусијата под наслов «Жртви на режимот, сведоштва и слики», за да не се заборава злоделата на еден режим, што цела деценија ја злоупотребуваше државата, особено полицијата, судството и медиумите. Секој обид да се изрази поинакво мислење го санкционираше со апсење, тортура, монтирани судски процеси и линч во медиумите и на социјалните мрежи.